Голем благослов магичне мој колективу, голем благослов за сите вас. Добре дојдовте сите на Уналум Тарот. Се надевам дека сите сте добро и здраво и дека ќе останете во такво расположение. Енергија која што се надевам денешната порака некому ќе му донесе позитивност, моментална енергичност, која што се надевам дека сите ќе бидете во препознавање. Енергија смирница, настан, случување, случка, моментална, прошла или пак енергија која што треба да се случи во енергија во нареден период. За некој од вас ќе биде можност да и се препознае 100% во денешно исчитување од тарот картите. Ова се колективни, генерални исчитувања, кои што не може секогаш со секого да резонира. Енергија да се надевам, доколку дојдете да ја послушате оваа порака од денешното колективно исчитување на тарот картите, се уште има нешто што треба да го дознаете или пак да го распознаете во вашиот енергетски дел, каде што и се надевам дека ќе распознаете проблем или пак ќе решите некој проблем, можност за некоја ситуација или пак за стретна околност. Ајде да видиме која денешна најака енергија ќе биде застапена во денешново исчитување колективно за вас. Секогаш да знаете дека улогите можат да бидат заменети и не може секогаш да биде 100% да резонира. За некој од вас што ќе резонира 100%, превземете енергија од денешното исчитување на тарот картите, внимавајте како слушате и како донесувате заклучоци по повод ова денешно исчитување од тарот картите. Ајде да видиме која ќе биде најака енергија денеска и за кого ќе станува збор. Се надевам дека сите ќе се препознаете и дека ќе одвоите барем малку време, некои си десетина, 15 минути, да ја послушате денешната порака од колективното исчитување на тарот картите. Ајде да видиме. Тимска работа. Најака енергија да тимска работа. Нешто се случува во вашиот енергетски дел, тимска работа. Ајде да видиме за кого ќе се однесува, можеби ова ќе биде за вас или пак за персона блиска до вас. Ајде да видиме. Асот на штаповите и тимска работа. Денеска некој ќе добие покана за тимска работа. Енергија да некој денеска добие покана да присуствува во тимска работа или пак да биде врвот во тимскиот енергетски дел или пак во оваа тимска работа. Енергија да асот на штаповите ви нуди една можност да влезете во дел или пак во суштина во која што се надевам дека и сте се залагале во претходниот период, или пак некој ваш близок влегува во една нова суштинска работа, во една нова работна околност, каде што се гради тимска работа. Енергија да некој денеска ја предводи оваа тимска работа, да биде во целост искомплектирана. Енергија да бидете во ваша асертивност, да дадете напор, можност, страст, енергија, каде што и ќе се вложите во оваа тимска работа. Ајде да видиме за кого станува збор, дали е ова за вас или пак за некој спроти вас. Да видиме за што станува збор, која е оваа персона која што денеска влегува во тимска работа или пак персона која што ви нуди тимска работа. Да видиме за што станува збор, може да сте и ова вие, но се надевам дека е персона спроти вас која што ви нуди тимска работа, нова енергија, каде што и се надевам дека ќе ви биде удобно и ќе бидете на врвот во донесување битни и важни одлуки. Вие сте инспиративна персона која што, се надевам, затоа и ќе ви биде понудена оваа тимска работа. Ајде да видиме Кралицата на пентаклите, Кралицата на штаповите. Сила, божанска сила. Во централното исчитување на тарот картите денеска на оваа порака. Кралот на штаповите. Комплетно тимска работа. И Светот. Комуникација. Значи, не заборавајте, овдека ќе биде енергија да комуницирате, да бидете во една нова енергија, да влезете во еден нов свет каде што и ќе бидат енергии комуникација, енергија каде што се занимава со огромна материјална вредност, оваа тимска работа, тимска компанија, каде што ќе бидете и поканети, најверојатно ќе бидете од цел тим поканети или пак од персона која што има ватрен знак, Лав, Овен, Стрелец, енергија каде што се застапени повеќе ватрени енергии, каде што даваат напор, се вложуваат, енергија каде што се надевам дека ќе бидете во комуникација со светот, енергија да оваа тимска работа може да се однесува и на онлајн соработка, каде што и ќе биде во комуникација со светот, енергија да се однесува на банкарство, момент да се биде околу банкарство или пак енергија само профилирачка, нова структура, нов профил на работа, каде што ќе вклучува многу ентузијазам во вас, енергија каде што ќе бидете умешни, каде што ќе дадете брзи одговори, енергија каде што и овој тим што го гледате сега во оваа постава на тарот карти е силен тим кој што тимската работа во оваа нова работна околност за вас ќе биде комуникација со светот, негдека на подалеку, каде што и негдека на дистанца, каде што ќе биде во ваша енергичност, енергија да имате допир со повеќе персони, кои што ви ги наведов пред малку, енергија на Лав, Овен, Стрелец, енергија да имате со земјена персона како главна начелна енергија, која што ќе биде во можност да добиете понуда за соработка или пак да влезете во една тимска работа, каде што ќе бидете и главна персона која што премногу инспиративна, да знаете дека вие сте инспиративна персона која што на овие персони од овој тим им нуди уште поголема сатисфакција да ве контактираат, да добиете можност за соработка и да влезете во еден огромен тим каде што ќе биде работен енергетски дел. За некој од вас ќе значи дека ќе добиете нова работна енергија или пак нова работа ќе ви се понуди, која што ќе биде во целост непозната за вас, но ќе биде во ваша енергичност. Ќе располагате со ваша енергија, затоа што оваа тимска работа ќе ви ја искачи вашата самодоверба на повисоко ниво. Ајде да видиме што сака овој тим или пак овие персони да ви порачаат од овој тим. Вие сте пронајдена персона која што ќе биде во енергија да и се препознаете, значи долго време сте биле тражена, доколку е оваа тимска работа каде што сте конкурирале за оваа работа, токму ќе ви стигне глас дека ќе добиете една ваква понуда за работа, ватрено ќе настапите, каде што и ќе пркосите во овој тим. Ајде да видиме кои се овие персони, што сакаат да ви порачаат, за што се однесува поконкретно. Во денешново исчитување од тарот картите, Витезот на куповите, Кралицата на мачевите, енергија четири штапа и енергија сонце, токму така. Денеска некој ќе потпише договор, разумно, со разум и со исполнето срце, за негова иднина, светла иднина, која што ќе му го осветли патот. Момент каде што ќе се пронајде во една огромна компанија, која што се надевам дека ќе биде на дистанца, а може за некој од вас се работи на дистанца во друг град, друга населба, енергија каде што на дистанца, која што вие ќе бидете мастерот во овој тим. Енергија каде што фали вашата енергичност во овој тим, енергија каде што вашата рационалност и вашата асертивност, енергија каде што вашата моментална состојба која што ја носите во вашата енергетска вредност или пак во вашата срчана чакра, ќе буди контракт, значи договор со овој тим, каде што и денеска ќе го направите тој договор. Не заборавајте да ги исчитате и најситните детали во овој договор, но овој договор ќе ви донесе една светла иднина, каде што вие ќе бидете во своја виталност, сите ваши желби ќе се исполнат, како на материјално, така и на продуховено. Енергија каде што вие ќе контактирате со светот и светот ќе ве контактира вас. Вие ќе бидете мастер во овој тим, енергија каде што ќе достигнете врв, каде што ќе дадете напор, сила, божанска сила. Вие ќе го осветлите тимот во оваа компанија која што и се надевам долго време ве тражела, ве барала, како вас, како на ваше лично ниво, така и на персонално ниво, така и на енергетско ниво, кое што во овој тим им недостасува вашата виталност, енергија каде што вашата иднина ќе биде загарантирана. Ајде да видиме и што ви порачуваат овие карти. Ленорман, како за крајна енергија. Бидете стрекни денеска, некој наскоро. Може и денеска, а може и во наредниот период до крајот на овој месец, да добие понуда работа, нова работа, тимска работа, која што ќе бидете во центарот на вниманието. Енергија да вашата желба се спушта во реалност. Момент каде што и таму негдека каде што била во универзумот прикажана како мост кој што сте требале да го поминете во минатото, вие го спуштате и пак се спушта сега во реалноста, каде што голем мост сте поминале, каде што доаѓате на самиот крај на мостот и го поминувате енергетскиот дел, да вашата разочараност и вашата трпеливост, вашата напорна работа во манифестација за оваа тимска работа или пак за енергија нова работа, за да бидете прифатени негдека, е веќе во реалност, само што не сте го добиле позивот и потпишувањето на вашиот договор со оваа компанија или пак фирма каде што ќе биде во тимска работа. Токму така, вие ќе решите еден огромен ваш дел каде што и ви бил терет на вашиот грб, енергија да се произлезете со вашата моментална состојба, да бидете материјално остабилизирани, да бидете во своја асертивност и вашата иднина да продолжи да се осликува во една сонце или пак во една виталност, каде што и ќе биде можност да бидете попратени од персона која што е ваша сродна душа или пак сродна душа во вашата работна енергија. Токму така, машка персона која што ќе биде во енергија да ве поддржи, да ве заштити, да ве унапреди, да бидете во ваша асертивност, да бидете поддржани од оваа машка персона, која што и се надевам дека ќе ја препознаете, за некои од вас веќе ја знаат, а за други пак од вас ќе биде во запознавање, затоа што ќе биде во комуникација. Може да е ова и некој енергетски дел, шеф од тим или пак енергија која што го склопува тимот во оваа компанија. Ајде да видиме и уште една карта за вас. Токму така. Вие ќе бидете во енергија да немате зборови, да немате момент да изустите нешто, но сте многу мудри. Вашите книги се веќе затворени, затоа што се веќе изучени. Момент каде што и духовно сте подкренати. Момент каде што овие книги се ваша мудрост, енергија да сте научиле од животот и да бидете во ваша реалност. Момент каде што животот ви возвраќа или пак универзумот ви возвраќа за ваша заслуга, затоа што сте ги научиле сите лекции кои што биле зададени во претходниот период. До вас ќе допре можност да бидете стрекни, да бидете исполнети, да бидете во ваша моментална состојба и да знаете дека универзумот секогаш ќе возврати на адекватен начин за оној што знае неговите буквално енергии да ги почитува и да ги утемелува. Ајде да видиме и совет од овие ангелски тарот карти. Што сакаат да ни порачаат? Енергија божествена процедура и енергија spiritual understanding. Значи, момент каде што спиритуалноста ја премногу разбирате, вие сте поврзани со универзумот и сега универзумот ви возвраќа каде што и вашите напори, божествени граници ги препознавате. Ова е божествена енергетска вредност, каде што и вашата карма е отплатена, но и ова е тасот каде што и се ливелираат, се балансираат енергиите за вас. Момент каде што некој ќе биде во моментална енергија да разбере она што му се нуди и да се разбере и свати колку е спиритуално надограден и овозможен од универзумот. Јас се надевам дека оваа порака некој денеска ќе му донесе огромна среќа. И што друго би кажала, ако не стрекно и успешно во вашиот енергетски живот и во вашата моментална ситуација, која што се надевам дека до крајот на месецот ќе биде остварена. Поздрав!